Dneska je petok, popolnoť, 1. maj. Na dvore tišina, ptice pejat, kučinjata lahat. Ja snimam mesečinata, a to me inspirira da go kažem 19. od psalm. Kade što David veli. Небесата ја раскажуваат Божјата слава и небесниот свод го навестува делото на неговите раце. Денот на ден му го објавува тоа, а ноќте на ноќи сообщува. Нема говор ни јазик, каде не ќе се чуе нивниот глас. Нивната вест се рашири по целата земја, а нивните зборови до крајот на Вселената. Таму за сонцето тој обтегнува шатор, која излегува како младоженец од својата ложница. Се радува како јуна која ја претрчува патеката, кога ја претрчува патеката. Излегува од небесниот крај и обиколува до крајот и ништо не се крие од неговата топлина. Да, Господовиот закон е совршен, ја крепи душата. Господовото сведоштво е верно, му дава мудрост на неукиот. Господовите повелби се праведни, го веселат срцето. Господовата заповед е светла, ги просветлува очите. Стравот од Господ е чист, останува довека. Господовите судови се вистински, сите се еднакво праведни. Поскапоцени се од златото, од чистото злато. Послатки се од медот, послатки од каптите на медовата пита. Твојот слуга е предупреден од нив, кој ги чува има голема награда, но кој ги сознава своите грешки. Очисти ме, Боже, од тајните грешки. Запази го својот слуг од гордоста, да не завладае со мене. Тогаш ќе бидам непорочен, чист од голем греф. Зборовите на мојата уста и размислувањата на моето срце нека ти бидат угодни пред Тебе, Господи, тврдино моја и избавителу мој. Слава ти, Господе!